Со молитва до Свети Трифун, денеска симболично се закрои виновата лоза во Македонскиот центар на лозарството Кавадарци. Чинот на закројување го извршија председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов, градоначалникот Митко Јанчев, митрополитот на Повардарската епархија господин Агатангел и пратеникот Панчо Минов на импровизиран лозов насад на градскиот плоштад. Како што налага традицијата, на симболичното закројување предходеше литургија со која чиноначалствуваше повардарскиот митрополит. Лозата се полеа со вино за богат род. Беше упатена едногласна порака и молитва, лозијата да родат квалитетно грозије, а родот да се плати. Свети Трифун да ги штити лозијата од болести и штетници. Честит празник за сите граѓани, но на лозарите и винарите во духот на нашата традиција да посакаме Свети Трифун да им донесе многу берикет, а на винарите квалитет. Денот е таков кога се посакуваме годината да биде родна и благородна. Годината да биде успешна, не само за винарите и лозарите, туку и за сите нас. Посакувам годината да донесе и многу вино, кое ќе ни биде секој пат при рака кога треба да одбележуваме настани и кога треба да се радуваме на животот. Ви благодарам. И градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев им го честита празникот на лозарите и винарите и посака берикет на година за сите. Денеска е голем празник за Кавадарци. Празникот Свети Трифун е заштитник на виновата лоза. Празникот е еден убав дел од нашето минато и треба да биде убав дел од нашата иднина. Денеска тука гледам голема маса на луѓе. Овој Свети Трифун нека биде еден почеток за една нова ситуација во лозарството, за едни нови стандарди и да можеме сите лозари да ги удомиме во делот на винарските визби. Винарските визби да бидат тие што ќе прават добро вино, лозарите добро грозје, а државата да биде таа која што ќе заштити заедно со општината за грозјето и родот да не се плаче на време. Сакам лично од моје име и како градоначалник, пред се како жител на општина Кавадарци и како лозаропроизведител, да ви кажам дека ми е чест и задоволство една ваква убава општина, со убав народ, со заеднички чувства кои ќе ги имаме сите заедно тука, поготово денеска со претседателот на Република Македонија господин Ѓорѓе Иванов, да ја закроиме ова лоза заедно со господинот Агатангел и да покажеме дека ќе имаме беричетна, среќна и утупна година. Нека не ја честите за многу години. Благодарам. По повод празникот Свети Трифун Кавадарци денеска беше домакин на шефот на државата Иванов, на премиерот Заев, министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство и амбасадори. Премиерот и председателот беа пречекани од локалната власт пред општинската зграда, а потоа беа на свечен прием по повод празникот во општинската сала, каде градоначалникот Јанчев ги запозна првите луѓе во државата со работењето на општина Кавадарци и заидните проекти кои треба да се реализираат. Јанчев ја нагласи успешната работка со Советот на Обштината. Високите гости во Кавадарци ја имаа можноста да прошетаат и по штандовите на винариите и да ги дегустираат кавадаречките вина. Прославата на Свети Трифун продолжува и вечерва во Кавадарци. За помладите, целовечерен концерт ќе има Владо Јаневски, а пред полнок ќе следи настап и на диджеј.